Драги граѓани, јас зборувам со јазикот на соработката, а не со јазикот на омалужувањето. Зборувам и мислам на сплотеност, за заедничка работа, за подобрување на секојдневието, за подобрување на животот на секој наш граѓанин. Затоа велам, кога се работи за Македонија, се работи за заеднички цели. Само со соработка меѓу институциите, соработка меѓу власта и опозицијата, соработка меѓу власта и стопанството, може да се остварат клучните цели за Република Македонија. Неопходна ни е соработка. Ние сме сигурни и имаме јасна визија за просперитет на Македонија. Годините на големата криза одминуваат, но и за време на криза направивме многу. Направивме сигурни чекори за иднината на Македонија. Но кога ќе го видиме сето она што е постигнато во изминатите години, секогаш треба да кажеме, ова го постигнавме затоа што го направивме заедно. Многу постигнавме бидејќи имавме единство. Во изминатите години покажавме дека институциите во Република Македонија може да соработуваат и треба да соработуваат. Почитувани, една од главните функции на председателот на Република Македонија е да ги поттикнува сите релации на соработка. Во мојата програма клучен збор е зборот соработка. Се трудев сите ваши идеи, сите ваши потреби, сиот ваш глас да биде дел од мојата програма. Тоа е програма на граѓаните, граѓаните со кои постојано бев во текот на мојот мандат. Тоа е програма со визија, со реално остварливи цели. Затоа во програмата стои дека Македонија мора да биде економски силна и развиена држава. Македонија да биде држава во која се отвараат нови работни места, во кои се отвараат нови фабрики. Македонија да биде напредна земјоделска земја. Македонија земја која обезбедува иднина за младите и која им дава квалитетно образование и можност за работа. Македонија како земја на солидарноста. Земја Македонија, со векови поробена, дојде време, дојде час, да се чуе твојот глас. Почитувани аеродромци, Христос воскресна, нека ирлија ден од Велик ден. Нека носи многу здравје, многу среќа, многу радост, насмевки, успеси, напредок на Македонија и на сите граѓани во неа. Добро вечер, аеродром. Добро вечер, победнички аеродром. Добро вечер, победничко ВМРО ДПМНЕ. Драги пријатели, вечерва нема да говорам за опозицијата. Денеска е Велик ден, прв ден Велик ден. Ќе зборувам за убави работи, за позитивни работи. Драги пријатели, останаа уште само 7 дена од денот 27. кога заеднички Македонија ќе прослави победа на Ѓорѓе Иванов и негов втор мандат за председател на Македонија и 62 пратенички места во парламентот за ВМРО ДПМНЕ и коалицијата за подобра Македонија. Најголемата и најмокна коалиција во историјата на Македонија. Драги пријатели, пред првиот круг имаше многу дилеми кај многу граѓани. Како сето тоа ќе заврши на 13 гласањето? Имаше дилеми кој ќе победи, имаше дилеми кукава ќе биде разликата. Ние видовме дека народот во огромно мнозинство ја искажа својата недвосмислена волја, давајќи 450.000 гласови за кандидатот на ВМРО ДПМНЕ и коалицијата за подобра Македонија, сегашниот и иден председател на Република Македонија Ѓорѓе Иванов. И видовме дека таа победа не беше само
обична победа. Тоа беше огромна, голема, силна, мокна победа со 123.000 гласа разлика. Тоа е недвосмислен израз на волјата на граѓаните. И од тука сосема е јасно што ќе се случува на 27. Граѓаните ќе дадат уште посилна подршка за Ѓорѓе Иванов на 27. кој ќе победи со над 500.000 гласови. И убеден сум дека ќе дадат силна подршка за 62 пратеника на ВМРО ДПМН и коалицијата за подобра Македонија. Затоа што прво, веќе разбраа дека навистина многу малку ни е потребно за тоа. Јас во изминатиот период повеќе пати апелирав и сега го правам тоа. Не само до оние кои што ја дадоа довербата таа да е повторат на 27. но и до оние кои што не ја дадоа таа доверба. Преку неизлегување, абстиненција или преку гласање за некоја помала партија која се бори за еден-два пратеника и кој најчесто не го добива ни тој еден, а и да го добие многу аеро тој еден нема да видат. И конечно апелирам и до оние кои гласаа за СДСМ. Сега кога веќе е јасно кој ќе ја добие довербата од народот, а јасно е од 13 април, сега ни е потребна и нивниот ветер во грб. Не заради нас толку, заради нив пред се. Затоа што ВМРО ДПМН ќе добие мандат за формирање влада. Ќе имаме и председател. Меѓутоа, многу е важно за да се остварат проектите кои што се важни за сите граѓани, па и за оние кои во првиот круг гласале за СДСМ или за некој друг, или за никого. За да се остварат овие 2046 проекти од програмата Проверено, многу е важно да немаме сопки, да немаме кочници, да немаме уцени, да немаме условувања, да немаме запирања, да немаме неостварени делови. Делови и проекти кои што уште еднаш ќе потенцирам се за сите граѓани. Многу е важно да ја добиеме поддршката од уште мал број на граѓани кои не гласале минатиот пат, макар и да гласале за СДСМ, затоа што тие проекти се и за нив, и за нивните деца, и за нивните блиски, затоа што ВМРО ДПМН кога нуди програма, таа програма е за сите. Кога нудиме субвенции, субвенциите за земјоделците се за сите земјоделци. Кога градиме болници, тие болници се за оние што биле за ВМРО и за СДСМ и за било кој. Кога градиме патишта, тие патишта се за сите. Кога создаваме други дела, кога отвораме работни места, кога привлекуваме крупни познати компании од светот да отворат своји капацитети во Македонија, тие вработуваат кого тие ќе одберат, а одбираат оној кој што најмногу ним им одговара според знаењето, струката и воопшто е неважно кој каде припаѓа политички, етнички, верски или во каков социјален статус е. Сите овие проекти се за сите граѓани. Затоа порачувам до сите, дајте да се обединиме, оваа програма никој да не може да ја закочи. ВМРО и коалицијата покажа и докажа дека секогаш кога ја добива довербата на мнозинството граѓани, освен проектите што ги ветиле во најголем дел кои што се остваруваат, спроведува уште многу други проекти и решавање на проблеми кои што не ги ветила во својата програма. И за минатите 3 години, например, во овој отчет, трет поред што го издадовме, првите два беа за претходните мандати, ово е за последниот. Во овој отчет ќе ги најдете ветените и реализирани проекти, но и проектите кои што не биле ветени, а се реализирани. Затоа што ги има и многу такви. Затоа што има и многу проблеми што се решија, а што не беа дел од нашето изборно ветување. Како што има и некои мал број што сме ги ветиле, а не ги остваривме, за среќа тоа се многу малку, но и нив ги пишуваме и објаснуваме зошто не сме ги остварили. Тоа е ВМРО ДПМН. Затоа велиме, има разлика од 2006 наваму и пред 2006. Се смени
политиката во Македонија. Драги пријатели, овдека во аеродром го изградивме новото основно училиште Александар Македонски во населбата Реонски центар во аеродром со површина од 5300 метри квадратни и капацитет од 1000 ученици. Инвестиција вредна над 1,5 милион евра. Се изгради новата детска градинка Сонце, која ни беше изборно ветување. Во населбата Реонски центар со капацитет за згрижување на околу 200 деца од предучилишна возраст. Изградивме училишна спортска сала во основното училиште Гоце Делчев во населбата Горно Лисиче. Целосно го реконструиравме локалниот патен правец од Горно Лисиче до Долно Лисиче во должина од околу 4 километри, инвестиција вредна 500.000 евра. Изградени се 4 фудбалски игралишта во комплексот Куќа на фудбалот во Ново Лисиче. Изградено е фудбалското игралиште Дедо Илјо Малешевски до спортската сала на МЗТ. Изградено е фудбалското игралиште Мајка Тереза во Реонски центар. Изградени се 4 тениски игралишта во близина на спортската сала на МЗТ и многу други проекти во кои што заедно работевме тимски, бидејќи како што кажавме на еден од нашите преходни кампањи во нашиот слоган, заедно можеме повеќе. И се покажа дека навистина заедно можеме повеќе. Драги пријатели, во наредниот период планираме и проекти кои што се важни за аеродром. Се предвидува нов излез од аеродром до центар, од булеварот Асном до Скопски саем 4 ленти и мост на Вардар. Ќе се заврши булеварот Трета македонска бригада, кој чини над 2 милиони евра, а постои можност и за втора фаза од овој булевар. Се предвидува и фекална канализација од булевар Србија до препумпна станица околу 4 километри, прилично скап проект кој вреди 6 до 7 милиони евра. Следниот месец се очекува градоначалникот на аеродром да го добие изработен проектот за новиот парк, наречен Рајски парк, овде во аеродром, чија изработка со заеднички капацитети ќе ја започнеме кон крајот на ова или почетокот на следната година. Со поддршка на владата и општина аеродром, веќе се гради новиот спортски комплекс Јане Сандарски. Ветуваме до изградба на повеќенаменското спортско игралиште во склоп на основното училиште Александар Македонски во населбата Реонски центар. Предвидуваме изградба на уште едно повеќенаменско спортско игралиште во општина аеродром. Предвидуваме изградба на училишна спортска сала во основното училиште Гоце Делчев во населбата Долно Лисиче. Планираме и многу други проекти кои можете да ги видите во програмата Проверено, каде што има 2046 проекти кои докажано се реализираат. Цврсто сум убеден дека со уште поголема поддршка, со уште поголем број на гласови, во недела на 27 ќе славиме двојна победа, победа на Ѓорѓе Ивенов и победа на ВМРО ДПМН со најмалку 62 места во парламентот. За борба за сите граѓани, за борба за сите проекти во оваа програма, за борба за Македонија. Да сте живи и здрави. Да живе аеродром. Од темнина до светлина, од солзите до насмевка, од зборовите до делата, има разлика. Заокружи број 5 и гласај за 2046 нови проекти, кои што докажано се реализираат. Проверено. Нова изборна програма на ВМРО ДПМН. Има разлика. Ти знаеш да препознаеш.